Асоциацијата за здравствена едукација и истражување од Скопје ХЕРА неодамна основаше социјално предпријатие за грижа и нега на стари и изнемоштени лица во домашни услови. Предпријатието се разликува од традиционалната форма на предпријатие по тоа што е водено од својата социјална мисија, а тоа е поддршка и помош на жените ромки при вработување. Ова значи да се подобри социјалната и економската состојба на жената ромка и незината благосостојба на живење, истовремено давајќи и професионални услуги на стари и изнемоштени лица, односно лицата на кои што најмногу им треба. Ова значи дека профитот кој што се генерира во рамки на предпријатието единствено е наменето за покривање на месечните примања на жените ромки кои што се вработени и за оперативните трошоци кои што се потребни за квалитетно испорачување на овие услуги. 4 месеци работевме интензивно со тимот Нега Плюс преку практичен и теоретски дел, преку програмата за палијативна нега, стекнаа знаење за основна медицинска нега и грижа на лицата кои што им е потребна помош. Додека престојуваа во домот, видоа пациенти со различни дијагнози и потреба, со што веќе знаат да ги препознаат основните симптоми кога треба да пружат помош, веќе знаат да ги мерат виталните параметри, значи притисок, шекер. Преку оваа обука, уште еднаш потврдивме дека професионалноста не се должи на етничката припадност, бојата на кожата и статусот во општеството, туку треба да има голема љубов кон работата. На крај, кога ќе заврши обуката практичниот и теоретскиот дел, тие веќе полагаат како завршен испит, тие што ќе го добијат сертификатот и им посакуваме среќа понатаму. Тука научивме за медицинска грижа, социјална и психолошка поддршка, приготвување на висококвалитетна храна, мерење на шекер, мерење на притисок, како и редовно делување на терапија. Оваа професија не е лесна, треба многу внимание, многу сила и многу разбирање, затоа ние сме тука за да им помогнеме на старите лица. Долго време барав работа, не сум можел да најдам, се уклучив на Нега Плюс, земав диплома и сега сум спремна за нега за стари лица по домашни услови. Ние не профитираме, ние инвестираме во заедницата во која што живееме.